Промените на пазарот доведоа до крај на ерата на Ford Focus. Низ своите четири генерации издржа 27 години, но не можеше повеќе. Свртувањето на купувачите кон сеприсутните спортско-корисни возила му пресуди. Последниот примерок Форд не го удостои ниту со едно кратко збогум да му заблагодари што толку долго беше символ на динамичните возења и модерните технологии со кои заедно со пристапните цени им донесе 12 милиони купувачи. Беше револуција кога со својот New Age дизајн го замени легендарниот Ескорт и со 444 поени ја освои титулата Европски автомобил на годината пред Opel Astra, која имаше 269, и Peugeot 206 со 248 поени. Тоа беше тогаш, но сега на купувачите им останува да бираат нешто друго, а на работниците во фабриката Карлсруе, каде се произведува, да се грижат за своите судбини. Едно сепак е сигурно, Фокус ќе остане запаметен како автомобил кој одбележа едни времиња за кои генерации возачи веќе жалат што поминале.